Дозволете да истакнам дека изборната кампања и денот на изборите помина на демократска атмосфера, затоа пред се сакам да им се заблагодарам на сите граѓани кои придонесоа во вакви околности да се организират и да се спроведат изборите. Исто така би сакал една благодарност до сите државни институции, особено и до ДИК, кои придонесоа исто така со својата работа во рамките на Уставот на Македонија и во рамките на законите на нашата држава, да се спроведат изборите кои ги задоволуваат стандардите и кои беа очекувани. Исто така, посебна благодарност и од до ОПСЕ од ДИХР и од сите други наблюдувачи кои беа во текот на изборната кампања и во денот на изборите и кои придонесоа да се организираат избори по европски стандарди. Ние како политичари, како политички партии, како пратеници кои денеска ги добија нивните сертификати, од сите очекуваме дека во овој период сите да се фокусират, да ги спроведат сите реформски процеси и да се врати земја во патот на евроатлантската интеграција. Затоа не очекува значајна, значителна, важна работа пред нас и очекувам дека сите потребни институции, почнувајќи од собранието и од владата, ќе се конституират и ќе работат за доброто на сите.